ir a Audi, baixo por a Otazinha, o Silva, ou a Yuri. Senaida compromisso, só ia estar para por aqui. Vou trazer a minha parte da coisa que eu fiz para que eu vou com a Yuri. Filha de Ernesto, por isso que me ligou na conferência. Za početak govorite, zaključio se kraj 2019. Со Луксембург не врзува и символика, толку во Луксембург ја подпишавме спогодбата за стабилизација и асоциација во 2001 година. Со Жан, кој е наша трета билатерална средба, тој беше тука. Јас имав возврата после, сега е пак тука и тоа во многу клучен период, во екот на кампањата за референдумот на 30 септември. Кога ние и граѓаните ќе одлучиме Македонија да стане 30-та членка на НАТО и кој ќе го отвори Европскиот пат за држава. Го избрифирав за политичкиот контекст, што се слушува, нашите проценки, разговаравме малку и пошироко и за Балканот и за активностите во рамките на Европската унија. Подпишавме договор за класификувани информации. Ние се веруваме лично, ама и нашите две држави, Министерството си верува. Уште и на крајот, и вака јавно, сакам да му се благодарам на колегата од Луксембург за вниманието, за мудроста, за неговото искуство, кое што очигледно ни треба на тука и во регион.